Со изложба на карикатури од познатиот карикатурист Ивајло Цветков, вчера вечер во Виница стартуваше фестивалот In Vinica Veritas. Годинава, фестивалот на хуморот и сатирата се одржува по девети пат. Како што знаете, некогаш сите патишта водеа во Рим, кон Рим, а од денес па до петок сите патишта во светот на хуморот, сатирата, карикатурата, комедијата, стендап комедијата, ќе водат кон Виница, со што Виница овие денови ќе ја игра и светската престолнина на хуморот, сатирата и карикатурата. Драги Миле, мои пријатели. Драги пријатели, сакам да ви изразам благодарност што сте тука, што го поддржувате нашето творештво. Смислата на нашата работа е публиката и затоа ви благодарам. Ние карикатуристите сме луѓе без зборови и секогаш сакаме да ве насмееме, а не да ве расплачеме. In Vinica Veritas е препознатлив белег на Виница и во наредните неколку денови виничани, па и останатите љубители на сатирата, може да ги погледнат изложените карикатури, но и да присуствуваат на театарски претстави. Фестивалот обстојуваше и обстојува и стана реномиран фестивал со публицитет. За тоа зборува фактот дека уште пред време сите карти на фестивалот се продадени, така и оваа година. Јас завршувам со мојот втор мандат. Следната година ќе имаме нов градоначалник и еве да му оставиме еден аманет да продолжи со организацијата на овој настан. Фестивалот е единствен од ваков вид во Македонија. За прв пат бил одржан во 93-та година, но кон крајот на 90-тите згаснал, возобновен е во 2009-та, кога станува интернационален. Организатор на фестивалот е Домот на културата, а е финансиски поддржан како од Министерството за култура, така и од локалната самоуправа.